што кажа Вино, ме многу поздрави од Хрватска. Јас 8 години од животот поминав на тоа место во Осијек и затоа имам многу спомени. Секогаш кога ќе отидам таму и некако емотивно сум врзан за тоа место, за луѓето кои се таму. Се сретавме со многу пријатели и професори. И може да се каже дека изминатата недела, додека Фани студираше, јас имав можност да се видам со многу луѓе кои ги нема видено некое време и на некој начин го доживеав тоа што еве и го зборам сега. На некој начин имав средба. Имав средби со многу луѓе. Некои средби беа најавени, очекувани, секако луѓе знае дека одиме таму, па се договаравме да се видиме на кафе, обавезно да се сретнеме и така натаму. Но некои средби беа неочекувани. Има многу средби такви кои се неочекувани, да ви кажам, прекрасни се, убаво сме изненадени. Сите тие средби беа прекрасни и убави. За денес, во продолжение на серијата, ќе читаме уште една од тие средби што ги имаш Исус со своите следбеници пред тој да се вознесе на небото. На овие што не доаѓате тога често да ви кажам еден контекст, зашто зборуваме ние во моментов. Беше Великден и од Великден до вознесението па до Духов ден Исус помина едно 40 дена овде на земјата. И се срекаваше со своите пријатели, со своите ученици, со своите следбеници. И сега моментално зборуваме токму за тие средби. После воскресението Христово, но пред тој да се вознесе на небото. Една од тие мои омилени средби, морам да кажам, и ќе ви кажам зашто ми е омилена таа приказна од Библијата, во Лука 24 глава, затоа што таа приказна, да ви кажам, ме спаси во Африка. Ама ќе ви кажам, ќе дојдеме до тоа. Прво да ја прочитаме приказната. Значи, читам од Евангелието според Лука, 24 глава, 13 до 35 стих. Слушајте внимателно. Во истиот ден, се мисли на недела, денот кога Христос воскреснал и денот кога Марија Магдалена го видела Исус пред гробот, во истиот ден, двајца од нив одеа во едно село по име Емаус, кој беше оддалечено од Ерусалим 60 стадии. Колку е да тоа во наша мерна единица. Мислам дека околу 25 км, така нешто. Изборуваа меѓу себе за сите овие настани. И додека расправаа и разговараа еден со друг, самиот Исус се приближи и одеше со нив. Но очите им се замрежија за да не го познаат. А тој ми рече: какви се тие зборови што ги разменувате меѓу себе, одејќи, и зошто сте нажалени? Едниот од нив по име Клеопа му одговори и рече: единствен тугинес ли си ти во Ерусалим, да не си разбрал што се случи во него овие дни? Го праша: што? Тие му одговорија: она што се случи со Исус од Назарет, кој беше пророк, силен на дело и на слово пред Бога и пред сиот народ. Дека нашите првосвештеници и управници го предадоа да биде осуден на смрт и го распнаа. А ние се надевавме дека е тој оној што треба да го избави Израел. Но и покрај сето тоа, денес е веќе трет ден откако се случи ова. А и некои жени од нашите не запрепастија. Тие биле рано на гробот и не го нашли телото негово. И кога се вратија, рекоа дека им се јавиле ангели и дека им кажале дека тој е жив. Отидоа на гробот и некои од нашите и го најдоа истото она како што рекоа жените, но не го виделе. Тогаш ми рече: о, безумни! Срцето ви е споро за да поверувате во се што рекле пророците. Не требаше ли така да пострада Христос и да влезе во својата слава? Па како почна од Мојсей и од сите пророци им зборуваше што е кажано за него во целото писмо. И тие се приближија до селото во кое одеа, а тој се направи како да сака да продолжи. Но тие го задржаа велејќи: остани со нас, зашто денот одмина и наскоро ќе се стемни. Тој влезе и остана со нив. А кога седеше со нив на трпеза, зеда леб, го благослови, го прекрши и им подаде. Тогаш им се отворија очите и тие го познаа, но тој остана невидлив за нив. И си рекоа еден на друг: зар не гореа срцата наши кога ни зборуваше по патот и кога ни го објаснуваше писмото? Па во истиот час стана, се вратија во Ерусалим и ги најдоа собрани 11 они кои беа со нив, каде што говореа дека Господ на вистина воскреснал и му се јавил на Симон. И тие кажаа за она што им се случи по патот и како го познаа кога го прекршувал лебот.
Амен. Знаете, секоја средба со Бог е толку маркантна, толку легендарна средба, што не може да остане така само моја приватна средба. Видете, една од тие работи е кога тие го сретнаа Христос и кога познаа дека тој е Христос, нели што му кажува претходно? Дојди со нас, пошто веќе касно, кај ќе одиш? Ќе се стемни и така натаму. Кога го препознаа Христос, што пише во текстот? Христос стана невидлив за нив, но тие веднаш во тој час, кој знае колку било касно. Тоа било можеби 12, 1, 2 часот по полној, темно. Во тој час стана и отидоа да им кажат на другите. Ќе дојдеме до тоа. Во Африка овој текст ме спаси затоа што првиот пат кога отидов во Африка на мисиско патување, знаете, јас од дома си припремив проповеди, си ги преведов на англиски, таму требаше на англиски да проповедам. И пошто англиски не ми е прв јазик, ми треба малце време да се спремам. Си ги преведов проповедите, се беше како што треба. И одам во џунглата, таму да проповедам. И знаете, ние да кажеме тука во Македонија, иако не сме да кажеме најписмениот народ во светот, сепак знаеме за Исус, сме слушнале за Петар, сме слушнале некоја приказна, така да кога зборувам, јас имам таа предпоставка дека веќе нешто луѓето знаат. Кога отидов во Африка и во џунглата кога отидов, јас сватив дека луѓето ништо не знаат. Значи појма немаат. Ја читам мојата проповед, вика Бодоваат проповед, и проповедта беше за Петар како Исус го повикал во мисија првиот пат, па вториот повика, онака символика, малце покомплексно, нели? Викам, оваа проповед луѓето тука ништо нема да ме разберат. Имам 5 минути за нова проповед. Немам повеќе време. И се молев, Господи, дај ми проповед сега, пошто сакам да им кажам на луѓето за Тебе. Никако Господ ми ги водеше мислите во тие 5 минути на овој текст, токму на овој текст. Како Исус ги среќава двајцата ученици таму каде што тие се наоѓаат. И тоа беше тоа што викаат старите проповедници one point sermon. Значи проповед од една поента, од една точка, една поука. И токму тоа го проповедав. И се минатот пат зборувавме веќе за една од тие многу важни средби кои Исус ги имаше на самиот првата средба која Исус имаше со Марија Магдалена. Јас до сега многу пати сум зборувал колку е тоа контракултуролошки за првата средба да биде со жена во тоа општество, во тоа дадено општество. Да Исус првата порака на Евангелието, тоест Евангелието, добрата вест. На прв кој Исус ја предава таа добра вест беше Марија Магдалена, повторно жена. Да не зборам колку е тоа контракултуролошки во тој момент. Веројатно можеби повеќето од нас сме заборавиле на Великден и веќе гледаме кон летото. Сепак има уште многу важни нешта кои треба да се случат до летото. Во овој момент во кој се случува приказната веќе има многу гласини. Некој го видел Исус, има гласини дека треба нешто да очекуваат, но не знаат што. И во тоа изчекување времето многу бавно мине. За нас тоа што е, еве го кај летото, дојде веќе топло, жешко ни е, треба да размислуваме веќе за одмори. За нив секој час, секој саат поминат бил како цел месец. Затоа што сите нивни копнежи, сите нивни соништа, целата надеж која тие имале во момент ја снемува. Моментот кога Исус е раснат, погребан, тие уште не се ни свесни што се случува, сите надежи се згаснати. Пример, слушаат гласини дека Марија Магдалена го видела Исус или ангели, не знаат точно што се случува. Петар кажа друга приказна, оди до гробот, го нема Исус, празен е гробот, па дали видел ангели, дали не видел ангели, не знаат што се случува. И знаете што? Може би некои ученици во тој момент се бореле, а чекај малку, зашто Исус на овие се јави, на мене не се јави? Да не ми е лут уште, пошто го оставив таа вечер кога го апсеа. Да не, може би никош повеќе Исус мене нема да ми се јави. Кој знае каква вина чувствувале? Кој знае со какви мисли тие ученици се бореле на почетокот? Може би некој ќе си каже, зошто ја не отидов на гробот? Марија ме викаше, не отидов. Зошто не отидов, ќе го видев и јас. Или, зошто Исус не изи се појавил, а не на мене? Па јас мислам дека бев малце подобар од Марија. Малку повеќе знаев од Стариот Завет.
да не ми држи некаква сметка за зло. Верувам дека сите копнеле по некаква средба со Исус сега да го видат. Како може овие да го виделе, јас да не го имам видено? Но не знаеле дали ќе се случи таа средба, на кој начин би можела да се случи таа средба. Дали може би помислиле дека може би се случила таа средба, тие не го препознале, пошто и такви приказни има. Марија кажа, јас го препознав, ама на почетокот не го познав. Зборев со него, мисля дека е градинарот. Кажи кај е телото да го најдеме Исус и дури кога ми го каже името Марија, ако бевте туку минатата недела, ќе знаете дека веројатно Исус го изговорил нејзиното име на начинот на кој само тој го изговора нејзиното име. Тогаш таа го препознава Исус. Може би си помислиле, може би Исус сме го сретнале, но не сме го препознале. Во случајот на Марија беше тоа на еден таков начин. За Петар во Евангелието според Јован беше тоа во таа средба и тоа препознавање беше тогаш кога Исус му кажа да ги фрли мрежите од другата страна на коработ. Ако знаете приказната за Петар и за Исус како тоа се случи, веднаш на почетокот на мисијата кога Исус го повикува Петар, има слична средба. Петар е во кајчето, лови риба цела вечер, не фаќа ништо и веќе дента кога не се лови веќе риба, Исус му вика фрли мрежата од другата страна и тогаш Петар не го абе, знаеш што, ние ловевме сега, нели, да не се посрамотиш, ама ако сакаш ќе ја фрлам и нормално ја фрлам мрежата, има толку многу риби што не може да ја извлечат. И овој момент кога Исус му вика на Петар, од брегот Петар повторно не го препознава, вика бе фрли ја мрежата од друга страна на бродот и тие ја фрлаат и мрежата е полна со риби и само Јован вика, абе тоа е Исус. Што е прави Петар? Се фрла и плива за да го сретне Исус. Петар го препознава. Исус постојано со своето појавување им се објавуваше на начин на кој тие го препознаваа. Препознатливо е неговото неговата објава е препознатлива. Може би не на ист начин на кој пример нема да кажеме некој чекори до кој ќе дојде средбата со Исус, него нема тоа. Тој како јас да дадам некој упатство, тој бил вештачки однос. Тој како јас да дадам упатство на Фани, која ќе имаме ние наша заедничка вечер, да кажем вака се ќе следиш овие чекори и така ние ќе имаме средба. Нема ништо оригинално, нема ништо природно во таа средба. Средбата се случува на взаемна желба да се сретнеме, самопожертвуваност, љубов, почит. Има некаква форма, но тоа е исполнето со неформалност, со спонтаност. И тога се случува таа прекрасна убава средба. Така и со средбите во Исус, кога воскреснал. Нема некоја формула за како тие ќе го сретнат Исус, но тие го препознаваат Него во тие средби. Сакам да верувам дека во оваа случајност, каде што Исус ги среќа во овие двајца ученици, има многу повеќе од тоа што може да се види на површина. Може би евангелистот Лука не планирал да ни го искомуницира тоа, сепак во овој мал податок јас го гледам исполнувањето на тоа што Исус го вели, каде се двајца и тројца во моје име, таму сум и јас. Пошто вие двајца си одат по патот, се зборуваат за Исус и одеднаш Исус доаѓа. Не сте ни свесни во какви се контексти, непланирани, непредвидливи, Исус се појавува тогаш кога двајца или тројца сме во Негово име. Искам ви споделам за еден контекст во кој верувам дека Христос не посети тогаш кога воопшто не ни очекувавме. Беше 2014 година, додека се уште живеевме во Моноспитово со Фани, во Струмица, и кај нас имавме 3 гостинки од Америка и еве ситуацијата. Тоа беа 3 девојки од црквата од Джимми Пем, тие што беа тука во октомври, кои дојдоа тоа лето да ни помогнат да го организираме Тора камп за млади, тогаш работевме со млади со Фани. Проблемот беше што Фани во тој период беше пред пораѓање. Значи пред Хана да се роди. И денот кога првата од 3 гостинки стигна, Фани беше во болница и се пораѓаше. И беше хаос жив, што да ви кажам. Имаме гостинки, Фани се породилно
И тој ден се роди Хана, за неколку дена дојде и другите две гостинки и јас се сеќавам дека Фани беше во болница 2 дена, излегува од болница и првото нешто дома што прави ручек за сите тие што сме таму и беше хаос. Тоа лето беше многу напорно, многу. Но јас како домаќин имав како задача да на некој начин и да им служам на тие гостинки од Америка и одлучивме еднодневно да ги возам до Солун. Сега тогаш немавме баш кола и немавме зелен картон, и сега да ги однесам до Грција, пошто за американците Грција е, за нас е кај Грција, за нив е као животна желба, као за нас Хаваите, појма не. И одлучив да ги однесам до една дневна прошетка до Солун, па оттаму до Филипи, да го видат стариот град, онака убава замислена прошетка беше. И позајмив колата на Фани таткои. Во Солун завршивме тоа, испивме по едно кафе и одиме некај Филипи и возам по автопатот, знаеш, колата почна да тресе, не знам што е работа. И јас никогаш во животот тоа ми се нема десено, ама гумата се искриви. Не пукна, не знам, не се раскина, се искриви. Прв пат во животот видов искривена гума вака. И добро, ајде, јас ме бивме некако. И и возиме, одиме до Филипи и на крај јас онака викам, дај, наместо да се враќам по истиот пат, ќе скратим од кај Бугарија. И никогаш немам оден од кај Бугарија. Фативме од кај Бугарија и не знам од кај сум влегол врска, немам се на мапа да ме ставите, појма немам кај сум возел. Али почнав да се качам по една планина, по еден пат ненормален. И знаете што, возам нека Бугарија, гледам бура доаѓа, викам, ќе помине. Се качувам нека планината, бура почнува луѓе ка ураган. Вака, гранки, листови, возиме, избориме, јас зборам пошто пасторски нешто воно, пасторално нешто имаше emotional breakdown за идентитетски проблеми, јас возам нешто, зборам и така натаму, одеднаш на сред пат газам нешто волкли, лисица, не знам што беше, пошто не се гледаше, не знам кај сум, појма немам интернет, врска немам, не знам дали сум на правиот пат. Позади, викам, девојчето плаче. И одеднаш го чувствувам тоа присуство кое има само Исус кога ќе дојде, преку Светиот Дух. Едноставно, во тој ненормален контекст, доаѓа неговото присуство и носи исцеление. И таа личност во тој момент беше исцелена. Не затоа што јас нешто кажав, туку затоа што верувам дека во тој момент бевме 23 собрани во негово име во една ненормална ситуација. И Господ донесе исцеление за таа девојка во тој момент, на тој ненормален пат. Бевме благодарни за Божјото делување. Знаете што не го почувствував само јас тоа, туку сите во колата го почувствувавме. Само вау, види што направи Господ. Отприлика така се почувствувавме. Во 16 стих од текстот, се ви дам малце вовед за текстот, па ќе научиме 3 важни работи од овој текст. Во 16 стих, кога кажува дека тие не го препознаат, тоест очите им беа замаглени да не го препознаат, се користи грчкиот збор кратео. Може би кратко гледи, од таму доаѓа тој збор, појма немам. Кусогледи. Ова никако не можам да го разберам. Исус како да беше скриен од нив, како самиот да се криеше од нив. Знаете, во многу аспекти евангелистите сакаат да ја покажат славата на Исус како славата на Јахве од Стариот Завет. И ќе увидите Божиот глас како зборува од облакот. Ќе увидите Исус како сака да ги одмине. Ти се некои онака стари фрази. Јован ја употребува фразата јас сум кога зборува за Исус. И ако малце знаете нешто за Стариот Завет, ќе видите дека евангелистите кажуваат вака. Ние не бевме свесни во тој момент со кој бевме, но тоа беше Бог, Создателот од Стариот Завет, за кој ни учел уште како деца, тој беше со нас преку во лицето на неговиот син Исус Христос. Отприлика тоа сака да го кажат. Во 70 стих има малце поинаков превод од она што јас го читав во други преводи. Во нашиот превод Исус ги прашува вака: какви се тие зборови што ги разменувате меѓу, нели Исус доаѓа им се приклучува
ги слуша зборот за нешто, некоја полемика има за што се случува во Ерусалим последните неколку денови. Исус вели вака: какви се тие зборови што ги разменувате меѓу себе, одејќи и зошто сте натажени? Тоа е прашањето на Исус. Во некои други преводи, кои јас мислам дека е малце поблиско до оригиналот, вели вака: Исус вели вака: какви се тие зборови што ги разменувате меѓу себе, одејќи? Затворени наводници. И ситуацијата завршува со коментар од евангелистот дека 20 ученици застанаа мирно и се натажија. Значи, Исус ги прашува што е тоа што зборувате, а овие застанаа и се нажалија, натажени беа. Не знаеме каде веќе одел нивниот разговор и за која тема конкретно зборувале во тој момент, но прашањето на Исус ги враќа повторно на настаните во кои тие се сеќаваат на убиството на нивниот драг учител. Може би во тој момент се обидувале нешто теолошки да разговараат. Знаете, кога ќе почнат да разговарате теолошки абстрактно, не е толку емотивно. Зборувате за нешто кое е таму тоа некаде. Не е тоа некој лично доживување. Прашањето на Исус ги враќа повторно на тоа нивно искуство, на тоа што тие го доживеале со Исус додека тие биле, додека го гледале можеби како виси на крст. Можеби прашањето на Исус ги потсети на тоа дека тие устари се кријат, дека бегаат, дека им е страв, или на некаква нивна кукавичка реакција, како на пример онаа на Петар кога се откажа од Исус 3 пати. Можеби прашањето на Исус ги враќа на таква ситуација и тие повторно се тажни. Од тоа што читаме, прашањето на Исус ги растажува, ги запира, ги застанува и ги растажува. И подосна гледаме како Исус уствари им објаснува. За Исус нема пауза, знаете, само што воскреснал тој ден и веќе тој почна да толкува, почна повторно да проповеда. Нема устило day off, нема слободен ден затоа што бил распнат пред малце, мислам. Нема. Мора сега пак да работи. Знаете, ние во средно музичко бевме како некаква експериментална генерација, мојата генерација барем така почна. Почнавме со сите предмети од гимназија, после средно музичко така почнавме. Сите предмети кои имаше во гимназија ги имавме и ние, и плюс тие што беа стручните предмети. За после 2 недели да ни кажат вака сега. Значи ќе ви укинат математика, хемија, физика, историја, географија, ништо, значи ништо нема да учите, освен стручните предмети. Добро, супер, одлично. Као средношколество ми беше супер. И знаете, вака лабаво се продолживме. Па дури тие предмети што останаа како општи, како англиски, македонски, тие беа како да ги немаш, буквално. Јас се сеќавам во 4-та година по македонски, професорката она беше стара колку школото, буквално на таблото од првата генерација, и имаше неизе и уште не учеше Лиле, се викаше. И жената веќе веројатно изморена од се жив. А ние не бевме баш мирно друштво, жената не замоли вака: може да не доаѓате на час, ќе ви ставам 4 напред. Договор има. Отприлика тоа беше договорот кој го имавме со неа. Како и да е, лабаве се продолживме, ама во 3-та година ни кажа ради катастрофа на образование дека ќе воведат државни испити на крај. Сега замислите 2-3 години не сте учеле македонски, од еднаш ќе прашуваат за Едгар Алан По или не знам што. Катастрофа. Знаете, ние заедно сдружени со професорите кои не надгледуваа, имаше организирано препишување за да може да поминеме некако. И така отприлика така се деси. Јас верувам дека кога Исус застанува со учениците и ги прашува што правите муабет, и кога тие му одговараат, абе ние мислевме дека тоа ќе биде ово, и кој Исус му вика: ама толку ли не научивте? И јас мислам дека тие се почувствуваа како некој крајен државен испит. 3 години бевме со него и пак не разбравме. Пак требаше да препишуваме, да ни објасни некој уште малце. Како сега да полагак годишен испит, јас само можам да замислам, пошто во тој момент тие се уште не го познаа него, тие го познаа малце покасно кога го прекрши лебот. Во тој момент тој човек кој по мене немаше што се случува во Ерусалим, пошто пред 2 минути прашаа: чекај, што правите муабет? Добро, толку ли не знаеш? Тие му објаснуваат, он вика: чекај малце, се да ви објаснам. Тој странец кој по мене немаше што се случува до пред 2 минути,
Сега им дава вовед во Стар Завет, им кажува што уствари требаше да се случи. Што требало они да разберат, а они беа со Исус цело време. Јас верувам дека тие се почувствувале многу затекнати. Вау, ова е нешто ново. Како не го разбравме за тоа? Имало многу нецелосни вистини кои ние ги имаме за Исус. Тие ги имале за Исус нецелосни вистини. Да, тој е пророк, тој требаше тоа, трето, пето да направи арно, ама сега е убиен и нашата надеж е згасната. Тоа е полувистина. Да, Исус беше пророк, да, Исус беше Божјиот помазаник, но тоа не беше целата вистина. Тој не беше само човек. Исус на некој начин им ја разбиструва целото познавање на Библијата. Им кажува, имате дел од вистината, но не е целосен дел. Не е целосната вистина. Јас ќе ви кажам која е таа вистина. Јас верувам дека и ние имаме многу нецелосни вистини за Исус и од тука доаѓаат многу од нашите фрустрации. После таа голема објава која доживеа со Исус, има многу половични вистини за тоа кој е тој. Знаете што? Од една страна тоа ми го разбиструва знаењето за Исус, од друга страна ми носи утега. Ќе ми кажем и зошто. Ако учениците кои лично поминаа со Исус 3 години на оваа земја и се уште беа во магла кој точно е Исус и се посомневаа и доживуваа крахови во нивната вера, тогаш и јас кога доживувам таква работа, не е крај на светот. Тогаш верувам дека ќе имам некаква средба со Исус во која тој ќе ми помогне во добро друштво. Кога тие во тие први денови слушнале за воскресението за Исус, имало многу гласини околу нив што точно се случило. Имало многу сведошта кои збунуваат уште повеќе. Пошто од една страна, знаете, ќе имаше некаква логика Исус да е убиен, раснат, погребан и толку. Каже, тоа беше наш надеж, умре, ќе одиме, ќе се присеќаваме на него, ќе правиме комеморации за него и така натаму, ќе се среќаваме. Убави 3 години помина, стварно, прекрасно беше. Сега па телото го нема. Прво прашање кој го украде телото. Втора работа кажува дека некој го виделе, мислам. Ова е луда работа. Човекот го видовме, го погреба, мислам, римско камшикување имаше, значи со римско камшикување се доаѓа до рабна смрт. Најголем дел него не преживувале, а тој озгора беше и раснат, па и погребан и сега мислам нема никаква логика тој да е жив. Дури да останал жив ќе искрварел за неколку часа. А сега слушаме гласини дека тој е жив и тоа збунува уште повеќе. Тие нивниот муабет го завршуваат со уште повеќе збунетост. Кога на Исус му кажуваат, ти појмема што се случува, сега ќе ти кажеме. И му кажуваат и завршуваат со многу реторички прашања. А ние, чекај малце, а тоа ни каже, а сега појме нема што е стварната приказна. Збунети до даска. Може би и вие сте збунети за тоа зошто некои работи се случуваат. Јас споменам во каква ситуација е вашиот живот. За некој знам, пошто ве знам лично. За некој знам, пошто со некој од вас имам пасторални муабети, разговори. За некој од вас не знам. Може би за тие што знам, може би не знам во целост со што се соочувате. Може би сега имате многу прашања зошто се случува тоа што се случува на мојот живот. Зошто никои работи не престанат да се случуваат. Зошто ние се молиме, а како да нема никој ефект. Збунете сте. И повторно ги кажам, во добро друштво сте. Затоа што и учениците беа многу збунети. Не знаеа што се случува. Појма нема, се дека не добија средба со Христос. Исус, кога им ги објаснува тие работи, тој открива една од најраспространетите болести од која секој од нас страда. Тоа се вика бавни по срце, спори во срцето. Спори сме да разбереме, бавни сме да разбереме што е тоа што Господ ни го кажува. Понекогаш има еден вид, знаете за тоа, за Колјо, што го чекал Господ да го спаси. Го знаете вицот? Имало поплава и Колјо бил многу верен и веќе сите се дават, Колјо плива и доаѓаат првиот чамец и Колјо качи себе, не, мене Бог ќе ме спаси. И оди пред вториот чамец, така, не, мене Бог ќе ме спаси, третиот чамец и веќе до седми чамец и веќе Колјо се удавил и оди кај Бог
Вика, добро Боже, ја толку верував во тебе, а ти не ме спаси. И Бог му вика, добро, ти ли си кој што му прати 7 чамци, во ниеден не влезем за ствари. Понекогаш така се однесуваме ние. Бавни сме да разбереме некои работи. Бавни сме да го прифатиме тоа што Господ ни го објаснува, ни го дава на тацна. Едно од тие сведоштва кои ги имаме со Фани во последно време, пошто се молиме Господ да отвори врата и така, се молиме. Се за вас многу можеби апстрактно звучи за нас, тоа е молитва. Во последно време Господ ни кажува: сега кога е веќе отворена вратата, поминете преку неја. Бавни по срце. Исус повторно објаснува, нема ден за одмор за него. И на тој начин и Светиот Дух денес објаснува. Тоа е неговата улога, да ни просветли, да ни разјасни тоа што го читаме, тоа што го искусуваме. Во 28-22 стих, кога веќе дојда до селото, тие застануваат и Исус сака да продолжи по патот, нели? Како да сакаше да ги одмине. И тие го сопираат таму. Тоа ме потсеќа на неколку сцени од Библијата. Првата сцена на која ме потсетува е Авраам и трите посетители. Ако ја знаете приказната, Авраам е во шаторот, под дрвото, не знам како се вика на македонски, на англиски читам Библија, мамровото дрво, да поманям. И таму одеднаш тој од шаторот загледува три личности, препознаа дека тоа не се обични личности, кои препознаат тоа. И оди таму и ги моли, ги преколнува да дојдат внатре во неговиот шатор, да ги нагости, да се одморат и после да продолжат по патот. Да не го одминат. Авраам направи се за тие тројца гости да не го одминат. Тоа што гледаме од продолжетот на приказната е дека тоа е Божиот ангел. Тој го угости самиот Бог во тој момент. Уште една приказна ми доаѓа на ум, а тоа е за некакво одминување, а тоа е кога Исус во Марко 6 глава, кога Исус нахрани 5000 луѓе со 5 лева и 2 риби, отиде на планината да се моли, учениците во чамецот одат, пливат, бура има, Исус во текот на бурата оди по водата да се качи во чамецот. И вели таму запишува Марко, тие ученици се мачат, да го исконтролираат чамецот да не се удават, а Исус оди по водата и како да сакаше да ги одмине. Тој збор го употребува Марко, како да сакаше да ги одмине. И уште еден контекст кој многу сликовито опишува за тоа такво одминување е моментот кога Мојсей сака да ја види славата Божја. И што прави Јахве? Јахве го зима, го става во процепот на една карпа и ја преминува целата слава за Мојсей да ја види. На некој начин е употребен истиот збор. Бог го одмина Мојсей со својата слава и Мојсей можеше да го види Божиот грб на неговата слава. Во овој случај учениците ја прават вистинската одлука и имаат најдобрата реакција, а тоа е не се откажуваат од тоа присуство лесно. Го молеа да остане со нив. Му даваат кој знае какви се аргументи. Темно е. Како песната песната која ми доаѓа на памет е сосема друга работа, кога машко и женско дискутираат за дали да остане девојката или не. Baby, it's cold outside. Јас мора да одам, baby, it's cold outside, ама врне надвор. Ама ќе има снег, ама ќе има виулица и така натаму. Ја убедува да остане да помине уште 5 минути заедно во таа романтична вечер. Кој знае какви се причини апостолите, тоест учениците во тој момент се обидувале да му дадат на Исус, те молам, не оди, касно е, кој знае кој ќе има на пат, ладно е, гладен си, остани со нас. И знаете ли што? Вистинска одлука донеле во тој момент, затоа што не сака тоа Божјо присуство да ги остави. Авраам така постапи. Ги молеше тројцата патници да влезат во неговиот шатор, да не го одминат. Тука се покажува кој е вистинскиот наследник на тоа Божјо семе, на тој Божји род. Секој оној кој го препознава Божјото присуство. Израелците, оние кои тврдат дека се потомци Авраамови, делува спротивно од онаа како Авраам би постапил.
Тие наместо да го препознаат Месијата, наместо да го задржат по секоја цена, тие гледаат што побрзо да се отарасат од него. Ако може во текот на вечерта да го осудиме и да го раснеме, подобро. Да се спасиме. Авраам го преконуваше Бог да остане со него. Знаете, тоа што мене ме потсетува во овој момент е дека историјата или некаква историја, некакво искуство кое си го имал, нема да те спаси никогаш. Христијанството не е само искуство, верата не е само искуствена. Може да те поучи, да, но отприлика толку. Како ќе реагираш ти во дадената ситуација е многу важно. Не е важно каква историја имаш, какво сведоштво имаш, што се си поминал, туку каде стоиш ти со Бог сега во овој момент. И тоа е важно за секој однос, затоа што верата во Бог не е мртва вера, туку е жив однос со Бог. Тоа е верата. И многу е важно каков однос со Бог имаш сега. Знаете, ние со Фани имаме прекрасен брак. Ама замислете да сме сега разведени. И јас да кажам, знаеш каков брак сум имал. То нема да има никаква логика затоа што сега не сме заедно. Сега тој однос не постои. Така и во односот со Бог. Во многу случаи апостол Павле, за да го објасни тоа, Христовиот следбеник го споредува со спортист, кој во тој момент е на трка. Така го споредува апостол Павле. Некако некој кој има искуство да трча, некако некој тренер за трчање, не. Како спортист кој во овој момент е на трка. Така го споредува апостол Павле односот со Христос. Сега, каков е твојот однос со Бог? Сега како би реагирал ти во Божјото присуство? Тоа е важно. Сега дали одлучи да останеш со Бог, без разлика на тоа во каква ситуација се наоѓаш. Сега како си одлучил, сега што си направил, сега како си реагирал. Тоа не е важната работа. Не е важно што си одлучил вчера, затоа што вчера веќе не постои. Постои во твоите сеќавања, реално не постои. Ни утре не постои, затоа што не е дојдено. Постои само сега. Само тогаш, кога престојаме во неговото присуство, нашите очи ќе бидат отворени да го препознаеме него. Само затоа што тие останаа во неговото присуство и тогаш кога Господ Исус го прекрши лебот, тогаш нивните очи беа отворени. Во овој свет ќе има многу прилики во кои Исус ќе се појави и ќе те придружува низ твојот животен пат, но лесно може да се испушти неговото присуство и заедништво ако останеме во очајот кој светот ни го дава. Учениците беа очајни и тие може да останат таму. Знаете, Исус умре и тоа е тоа, ама чекај, пророците викаат дека така требаше да се случи. Ама знаеш што, он е умрен и така натаму. За да дојдеме до тоа толку посакувано откровение, треба да пазиме на неколку важни работи. Јас имам 3 работи за вас. Може да се пушти климата, пошто изгинавме. 3 работи. Слушајте внимателно сега. Прва работа. Треба да се откажеме од толкувањето на светот и да го прифатиме толкувањето на Бог. Тоа е многу важна работа. Ние светот ќе го гледаме околу нас. Ќе видиме што се случува. Ќе имаме добра перцепција, можеби. Знаете, ќе бидеме внимателни за тоа што се случува, како се случува, ќе гледаме вести, не знам, ќе реагираме и така натаму. И знаете ли што? Светот ќе има свое толкување за тоа што се случува во светот. И како што гледате во светот има многу различни толкувања. Едно кажуваат, други второ кажуваат, трети трето кажуваат, има милион различни толкувања за иста ситуација. Дури во тие некои најосновни работи веќе не може да се согласиме. Ако кажам војната во Украина, знаете дека веќе има едно две-три приказки кои паралелно се движат. Различни поддржувачи поддржуваат различна работа. И знаете што? По тој пример во светот ќе имате повеќе приказни толкувања за различни работи. Ние треба да ја прифатиме Божјото толкување за тоа што се случува. Читаме Библија, се молиме, ама пак понекогаш има толку многу несигурност во нас. Пак некако целата работа со вера и црква во нашиот живот стои на некаква
периферија. Понекогаш така се чувствувам. Јас се чувствувам така, како пастор на оваа црква. Знам понекогаш да се најдам во таа опасна ситуација. Не стои централно во нашиот живот преку кое се анализираме, туку некако е додаток на некој друг центар во нашиот живот и искрено понекогаш ни е тоа црквата. Наместо Исус да стои во центарот и преку него да анализираме апсолутно се, ние имаме еден друг центар на гравитација и некако се обидуваме црквата да направиме месечина која ги гравитира околу нас, ама Христос по природа не може да биде месечина, тој е или сонце или ништо друго. Сеќате ли? Пошто ако се обидете Христос да го направите месечина, тој толку многу гравитацијска сила има, што или ќе ви измести скроз од место, или ќе се отарасите од него. Како што се вели за Евангелијата. Евангелијата, ако дојдете до Библијата, или тоа ќе ве приближи до Бог, или ќе ве оддалечи од Бог. Нема средина, верувате ми. Нема средина. Божиот поглед на нештата мора да биде центарот на тоа како ние го гледаме светот. Може би веруваш во Божјата надеж, во животот кој го ветува, но некако овој живот овде и сега ти е најважен. Тоа што во моментот ти се случува е најважно. Тоаш мораме да направиме некои обзервации за кој стои во центарот на нашето битие. Мораме да размислиме. Тоа е првата работа. Втората работа. Да се откажеме од брзите задоволства и скратени патишта до исполнување, а да останеме верни до крај, бидејќи тоа е вистинското исполнување. Нема да најдеме исполнување на друго место освен кај Исус. Можеме да одиме до некаков празен гроб, до некој славен објект, на некој галамливо место, во некој харизматично и забавно друштво, но нема да дојдеме до исполнување на ниедно друго место освен кај Исус. Претежно тоа го зборувам од искуство. Ако еднаш во животот си почувствувал што значи исполнетост во неговото присуство, ќе знае за што точно зборува. Дека на ниедно друго место, на апсолутно ниедно друго место нема да го доживееш тоа исполнување како кога си со Исус. Знаете, учениците го почувствуваа тоа. Во ретроспектива, кога Исус веќе не го гледа, вика, чекај малце, кога пошла да ни зборува. Па нели се сеќаваме што имаше внатре во нас? Па ние треперевме од внатре. Тоа е тоа чувство, тоа е тоа исполнување кое на никое друго место не може да го доживеете, освен во присуството на Исус. Тие речи си заборавија каде одат, верувате ми. И зошто одат таму? Најважно во тој момент им беше Исус да остане со нив, бидејќи тие почувствуваа исполнетост како никош досега. Исус ги предизвика да останат верни до крај во трпението за целосното разбирање на ситуацијата. Третата работа. И многу важна работа за нас денес. Да престанеме да го бараме под дрво и камен, под секој дрво и под секој камен, туку да го бараме во она што Он го оставил, а тоа е заедништвото на неговата црква. Колку повеќе стариам, толку повеќе некои стари песни имаат логика, како например песната за старата добра вера. Старата добра вера е доволна за мене. Кога човек е гладен и жеден, перцепцијата за тоа што ќе стави во уста за да ја задоволи жедта и гладта не е многу јасна, верувате ми. Понекогаш заради изгладнетост можеме да бидеме крајно невнимателни што ќе ставиме во уста за да јадеме. Како гладен средношколец, бидејќи во понеделник са бајле ги потрошив сите, во средна школа, моите живеат во Струмица, ја во средна школа живеев во Штип. Како неодговорен средношколец, еднаш во понеделник са бајле ги потрошив сите пари на флипер и пикадо, и веќе немам пари. И среда вечер, или четврта, не знам кога беше, од гладен барав нешто да се касне, тоа не сум јадел. 2 дена. Нормално дома не смеам да кажам, пошто ќе имам проблеми. Како и да е, најдов еден здрвен леп,
кој имаше и мувама, ќе го исчистиш тоа, некако едно многу сумливо јаболко. И тоа го јадех, беше прекрасно. Знам друга недела па дојде на Цимрот, татко му дојде да не посети и купи, знаете од овие јадран, што се цело кило беа, кој знам дали беа јадран, не беа толку квалитетни сигурно, или јадро, не знам што беа. И ги остави човекот и сега ние гладни сите, ама не смееме вака да јадаме како ненормални, пошто ќе не примети дека сме гладни. И сега чекаме човекот да си го заврши магето и да си отиде и само чао, само која сврте кривината, трчање, ги снема наполитанките за 2 секунди. И тоа не беше доволно да издржиме до петот. Од прилика, така човекот се однесува кога е гладен. Христос не остави гладни и жедни. Тој ни има оставено заедница, еве ја заедницата. Црквата е заедницата и ни има оставено трпеза. Таму можеме со сигурност да го најдеме него и да го задоволиме гладот кој го чувствуваме постојано длабоко во нас. Јас чувствувам глад, постојан глад внатре во мене. И тој глад може да биде задоволен само со Христос. Тој е лебот на животот и тој е изворот на живата вода. Тој тоа го потврди толку многу пати во мене. Со тоната ќе не насочи да го бараме на сите можни други места. Абе, тука во таа куќа имало некој кој ќе задоволи. Не. Тука таму имало некој во тоа, под тоа дрво, под тој камен, не знам. Пробајте. Јас ќе ви кажам, не пробувајте. Тоа се сплетки од сотоната. Ништо од тоа нема да задоволи. Само уште повеќе ќе ви изгладни. Тоа е уствари природата на демоните. Ти немаат сила, тие користат вашата сила, вашата енергија, се што сте вие, вашиот живот, да ви го истрпи. И знаете ли што? За демоните има, за сотоната и за демоните, за идолите има една како се вика тоа, една поговорка, како за жирафата. Ѓавол на жирафата и ветува рогови, а и ги крати ушите. И не крајат ни рогови, ни уши. Се на твоја сметка, апсолутно се и се на твоја штета. Ако го бараш Христос под дрво и под камен, прилика така ќе завршиш. Христос се наоѓа во неговата заедница на земјата и се јаде на неговата трпеза, преку причеста која тој ни има останена. Ти барај го Бог таму каде што тој одлучил да престојува и преку нештата преку кои тој одлучил да се пројавува. Во некои работи, како што кажав, Бог е многу непредвидлив. Но во некои работи оставил форма преку која ние може да го најдеме него. Неговиот збор, неговата црква и неговиот Свет Дух кој потврдува од внатре кога сме во неговото присуство. И за крај останува еден од најубавите делови. Вечерта, како што кажав, тие го обидува Исус да не оди вечерта, темно е, ладно е, се живо оно, да дојде со нив, ама кога препознаа дека Исус, тие веќе не гледаат дали има сонце или месечина, дали врне, дали е ладно, тие веднаш потрчаа да го споделат нивното сведоштво, да го споделат нивното искуство, како тие го сретнале Христос. И во тоа една мала приказна, тоест евангелистот Лука и покажува колку е итно евангелието. Итноста на евангелието е тука. Треба да го споделиме тоа што сме го искусили со Бог, затоа што секогаш ќе има луѓе кои ќе го бараат Бог и ќе сака да бидат на неговата трпеза. Јас имам едно 4 реторички прашања кои ќе оставам за вас да си ги одговорите. Каква беше твојата последна средба со Исус? Присети се. Која беше и каква беше твојата последна средба со Исус? Дали си имал средба? Дали се сеќаш воопшто на таа средба? Каква беше? Дали била пред многу време, па не си ни сеќаваш каква била таа средба со Исус? Дали можеби брзо се откажуваш од Исус? Или инсистираш таа средба да трае? Дали се откажуваш брзо? Нема, не добив во овие 2 минути одговор, решение за мојот проблем. Си одам. Или како апостолите, учениците, инсистираш тој да остане со тебе до крај. И дали со радост и возбуда кажуваме на другите за таа средба?
со Исус. Многу важни прашања за нашиот живот. Јас ќе се молам за крај. Исусе Христе, ти благодарам за Твојот збор, за Господе тоа што не си не оставил сами, Господе, сакаш да те сретнеме. Ти не повикуваш во средба со Тебе, Господи, бидејќи во таа средба е силата со која Ти не опремуваш да го живееме овој живот, да бидеме исполнети, нахранети, да бидеме исполнети со радост, онака како што беа исполнети тие двајца ученици. Татко мој, целата наша внатрешност реагира на средбата со Тебе, Боже мој. Не е седно. Не смееме да го земеме здраво за готово, Господи, тоа што Ти си го отворил тој пат за жива средба со Тебе. Боже мој, преку овие средби Ти не учиш дека Ти сакаш да бидеш најден, Ти сакаш да се среднеш со нас и си оставил начини на кои ние можеме таа средба да имаме со Тебе. За да те молам, Господи, отвори ги нашите срца и како за овие ученици, отвори ги нашите очи да те видиме, да те искусиме, да се сретнеме со Тебе и тоа да го споделиме со цел свет, таа радост да ја споделиме со цел свет. Благослови ни, Боже мој, ни требаш многу. Амен. Амен.